Девет амбасадори треба да почнат да си ги пакуваат куферите и да се вратат во Македонија. Министерството за надворешни работи веќе ги известило за завршување на нивниот мандат. Сега на потек е претседателката, која треба да ги потпише указите за нивно отповикување. Информираме дека Министерството е во редовна и континуирана комуникација со кабинетот на претседателот на државата. Од МНР не откриваат повеќе детали, не ги кажуваат ни причините, ни имињата на амбасадорите. Претседателката Гордана Силјановска-Давкова објаснува дека целата постапка до низиното завршување е од доверлив карактер, како што предвидува и законот. Во телевизиско гостување изјави дека јавноста ќе биде информирана кога ќе заврши процедурата. Не сум ни креирала јас укази. Кога ќе заврши фазата што е од доверлив карактер и кога ќе има укази, ќе може да се коментира. Јас единствен указ што сум го потпишала е за повлекување за амбасадорот Жерновски. Неофицијално на половина од мандатот во земјава се враќаат амбасадорите од Бугарија, Белгија и Црна Гора, додека по само една година од мандатот се враќаат амбасадорите од Босна и Херцеговина, Шведска, Чешка, Велика Британија и од постојната мисија при меѓународните организации. Во Македонија треба да се врати и амбасадорката во Советот на Европа, но поради редовен истек на мандатот.